Во периодот од 7 до 13 декември тестирани се вкупно 15.857 материјали во лабораториите во кои се спроведува молекуларно тестирање за присуство на SARS-CoV-2, што е помалку за 9,2% во споредба со претходната недела, покажува неделниот извештај на Институтот за јавно здравје. При тоа регистрирани се помалку нови позитивни случаи, но и помалку смртни случаи. Во овој период регистрирани се 5518 нови позитивни случаи од 35 градови во државата, што претставува намалување од 14,6% во однос на минатата недела. Најголем дел од регистрираните случаи се од Скопје. Според извештајот на Институтот за јавно здравје, регистрирани се заболени лица во сите возрасни групи, при што најзастапена е возрасната група на лица на возраст над 60 години. Голем број на заболени се регистрира и кај лицата во возрасните групи од 30 до 39 години, 1042 или 18,9%, од 50 до 59 години, 1040 или 18,8%, од 40 до 49 години, 1030 или 18,7% и 20 до 29 години, 648 или 11,7%. Најмал број е регистриран кај децата од 0 до 9 години, 73, односно 1,3%, и од 10 до 19 години, 182, односно 3,3%. По добиени два негативни теста за присуство на SARS-CoV-2 или со употреба на новиот алгоритам, регистрирани се 5313 оздравени лица кои биле хоспитализирани или на домашно лекување, 0,2% повеќе во споредба со минатата недела. Во истиот период пријавени се 174 смртни случаи со намалување од 5,4% во однос на претходната недела. Во однос на возраста, 142 од починатите биле над 60 години, 24 лица на возраст од 50 до 59 години, четири смртни случаи се пријавени од возрасната група од 40 до 49 години и по два случаи од возрасните групи од 20 до 29 и од 30 до 39 години.